Со договори склучени без предходно да се објави оглас, државните компании и институциите лани потрошиле 46 милиони евра. Ова го покажале анализите на Центарот за граѓански комуникации за минатата 2021 година. Ваквиот начин на јавни набавки е предвиден во законот само за исклучителни ситуации и не смее да биде замена за редовните постапки, бидејќи се смета за најмалку транспарентен, велат од Центарот. Лидер, да кажам, во склучувањето на овој вид на договори е АД Електрани, кој има склучено околу 31 милион евра вредни договори, при тоа овде секако не спаѓа она позната набавка за јаглен, што се интервентната набавка, секако се нотира како негативен тренд во јавните набавки, отаму што говори за лошо управување, бидејќи очигледно дека институциите навреме не можеле да предвидат дека нешто ќе им се наметне како потреба, па со време да објават оглас и да спроведат транспарентна постапка и на сите фирми да им овозможат рамноправно учество во постапката. Истражувањето покажало и дека не се почитува ниту законската обврска јавно да се објават реализираните договори. Известиле само за една третина од склучените. Половина од анкетираните, речиси 300 фирми, сметаа дека има корупција во јавните набавки. И тоа дека најчесто биле спроведени со врски. Но уште поголем број признале дека постои меѓусебно договарање за тендерите. Секоја втора од нив смета дека секогаш или често има корупција во јавните набавки, додека само 34% рекле дека ретко има корупција, голем дел од фирмите во земјата и не учествуваат на пазарот на јавни набавки заради нивното поимање дека тоа се е однапредоговорено и дека огласите нели се и тендерите се наместени. Јавните набавки беа првата тема што беше опфатена на стартот од така наречениот објаснувачки скрининг што започна минатата недела во Брисел. Од Центарот за граѓански комуникации сметаа дека законот за јавни набавки е усогласен со европската регулатива, но неговата примена во пракса отвора простор за коруптивни сделки. Затоа вела дека очекувањата на Унијата ќе биде да се намалат ризиците од корупција во јавните набавки.